Со пари од унгарскиот кредит Штип ќе ја враќа убавината на тврдината Исар. Со проектот кој ќе биде финансиран со средства преку вториот јавен повик, се предвидува целосна реконструкција на Акрополот, со што белегот на градот Калето ќе го добие својот автентичен лик од раниот среден век, кога се градел за одбрамбени и стратегиски потреби на градот. Децениски сон на штипјани, кои што досега секогаш се замислувале како некогаш изгледала тврдината на Исарот, синонимот и символот на градот Штип, конечно, проектот кој што го добивме од страна на Музеј Штип, успеавме да, еве, обезбедиме финансирање преку Владата на Република Македонија, нешто повеќе од 1,6 милиони евра се средства предвидени за изградба на тврдината Исар. Со реализација на проектот ќе се започне веднаш по завршувањето на тендерската постапка, а согласно планот, голем дел од градежните активности треба да завршат оваа година. Проектот вклучува три кули, кои што се поврзани со ѕидини повисоки од 4 метра, на кои што ѕидини сите посетители ќе имаат можност да се движат и да имаат еден прекрасен поглед на градот Штип. Тврдината Исар во себе крие многу тајни, но и легенди кои во минатото дел од нив ја потврдија својата веродостојност. Таков е примерот и со легендата за тајниот 30-метров тунел кој води до врвот на тврдината, како и обичајот четарсе, кој поради својата уникатност се најде на листата на нематеријално богатство на УНЕСКО.